Во однос на соработката на домашните со странските инвеститори во Македонија, можам да кажам дека таа е растечка и од година во година е сѐ поголема. Прво, заради тоа што сѐ повеќе има странски инвестиции и нови компании, и второ, заради тоа што домашните компании веќе ја препознаа можноста да можат да го искористат тоа нивно присуство, да станат нивни добавувачи и на тој начин да добијат и работа која што е поврзана со глобални играчи, индиректно преку компаниите кои од странство во Македонија отворија свои фабрики. Така што последниот податок за претходниот период е 50 милиони евра, средства кои што странските компании кои отворија свои фабрики во Македонија ги потрошија за добавување од македонски компании. Таа бројка е растечка, таа бројка едно време беше дваесетина, па 25, па 30 и така натаму милиони евра. Сега веќе е 50 милиони евра на годишно ниво и навистина укажува дека сѐ поголема корист имаат домашните фирми и домашните компании од присуството на странските компании во Македонија. Со други зборови, доколку не дојдеа тие странски компании, нашите фирми во Македонија, постоечките, немаше да имаат работа за 50 милиони евра. Значи, 50 милиони евра ќе имаа помалку работа, што е значителен износ. Вклучени се огромен број на домашни компании кои што соработуваат со нашите компании. И тоа е добро. Тоа е добро, сѐ повеќе гледаат можности и странските компании сѐ повеќе исто така гледаат можности во домашните компании, затоа што многу често нашите се поконкурентни во најмала рака од аспект на близината, транспортот и цените на што ги нудат и така натаму.